Почитувани гледачи, добра вечер. Термин за вестите на КТВ Телевизија. 26. декември 2013 година. Ги одбројуваме последните денови од оваа година. Бизнисмените со поголеми очекувања од новата година. 2013-та ја оценуваат како лоша за економијата, но од Стопанската комора на Македонија искажуваат оптимизам за раздвижување на економијата следната година. Бизнисмените од Кавадарци денеска на новогодишен коктел се дружеа и разменуваа оценки за годината која одминува. На едно место беа собрани членките на регионалната стопанска комора од Тиквешијата. По повод новогодишните и божествените празници и завршување на годината, регионалната комора со селиште во Кавадарци организира еден скромен коктел. Поканети се сите бизнисмени во овој регион, исто така и локалните власти од градоначалници, директори на УИП и представници од сусредот. 2013 година, првиот човек на Македонската стопанска комора Бранко Азевски ја оцени како тешка година за стопанството. Тој рече дека очекуваат многу подобри случувања на планот на економијата во 2014. Накратко кажано, една тешка година за стопанството, која што на крајот во последниот квартал премина од еден песимизам во оптимизам. И кај домашната економија или кај петте наши најзначајни партнери, надворешно трговски, за кои што во 2014 година релевантните меѓународни институции предвидуваат раст на нивниот бруто домашен производ меѓу 0,5 и 3%, што сигурен индикатор дека ќе дојде до зголемување на нарачките, а со тоа и до придвижување на нашата економија. Ако заеме фактот дека ние во оваа година извршивме сериозни подготовки за освојување на неколку нови пазари во Кавказкиот регион, во Кина, во земјите од Заливот и од Северна Африка, каде што имаше напластени проблеми во изминатиот период, кои што не беа решавани, а кои што влија на бизнисот и на сериозната логистика која што треба да имаат нашите компании кои ќе учествуваат на тие пазари. Мислам дека ние треба 2014 да ја проследиме со еден оптимизам и да се однесуваме така и нашите компании да добијат сериозен сигнал да продолжат со инвестирањето понатаму. За 2014 година предвидуваме, значи, досредување на некои системски прашања кои што остана недоречени во 2013 година. Можам да ја групирам во пет подрачја. Значи, тоа за нас е изузетно значајно средувањето на состојбите со ликвидноста и со донесување на Законот за финансиска дисциплина. Второто стратешко прашање ќе е што со владата веројатно ќе постигнеме договор околу тоа да во 2014 година се отвори прашањето за донесување на закон за поттикнување на домашните инвеститори, со тоа да тие добијат државна поддршка во тој процес и да ги продолжат своите инвестициони активности. Третото прашање е исто така оно што го најави премиерот на нашата годишна средба во септември. Ова година ќе дојде до реализација во Македонската банка за обнова и развој да се формира еден фонд за недостиг од колатерал при извозот, каде што ќе бидат помогнати нашите компании во делот каде што не ќе можат да обезбедат покривање на колатералните договори кои што досега представува сериозен проблем, така да мислам дека тоа значајно ќе подобри позицијата на извозните компании во Македонија. Тука исто така можам да ги напоменам нашите иницијативи за анимација на нашите компании за купување акции во Солунското пристаниште, кој што е потврдено дека е без алтернатива во овој момент за македонскиот извоз и увоз и е многу значајно за нас. И една иницијатива што исто така континуирано се провлекува, тоа е зголемување на земишните поседи, окрупнување нивно, со што ќе се создаде состојба за поголем принос и со тоа поголема профитабилност на земјоделското производство. Владин тим, предводен од вице-премиерот Зоран Ставревски, синоќа имаше отчет на трибина пред граѓаните на Демиркапија. Синоќа во Домот на културата Владин тим, предводен од господин Зоран Ставревски, одржа трибина со граѓаните на Демиркапија. На трибината присуствуваа и Гордана Јанкуловска, министер за внатрешни работи, Никола Тодоровски, министер за здравство, Никола Поповски, министер за надворешни работи, како и други заменици министри, државни секретари и директори на јавни и државни предпријатија. Трибината ја отвори господин Зоран Ставревски,
и напомена дека дали има или нема избори, главна цел на оваа влада, предводена од премиерот Никола Груевски, е да биде поблиску со граѓаните и на лице место да ги слушне нивните проблеми. Истакна дека оваа влада има донесено неколку крупни странски компании кои заради поволностите што ги пружи, отворија своји погони во нашава земја и во нив досега се запостени околу 12.000 луѓе. За идната година се планирани доаѓања на уште неколку компании и отварање на нови 10.000 работни места. Посебно истакна дека овие компании своите погони ќе ги прават не само во Скопје, туку и во внатрешноста, се со цел младите да не ги напуштаат своите родни места. Граѓаните на Демиркапија со интерес ја следеа оваа трибина и поставија неколку прашања кои се во интерес на жителите на Демиркапија. Синоќа во организација на Комисијата за економија при Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН Кавадарци се одржа трибина на тема странските директни инвестиции како двигател на македонската економија. Пред Кавадарчани на оваа тема говореше директорот на Дирекцијата за технолошки индустријски развојни зони Виктор Мизо. Странските директни инвестиции се од големо значење за македонската економија. Тие се дисперзираат низ цела држава со цел да се развиваат сите региони и да ги осетат благодетите од нив сите граѓани. Ова меѓу другото го рече на синокешната трибина во Кавадарци директорот на Дирекцијата за технолошки и индустријски развојни зони Виктор Мизо. Инвестициите имаат огромно влијание на неколку теми. Прво, тука е решавање на проблемата на неравноменоста, кој веќе долги години е еден од најголемите проблеми во Македонија. Истовремено тука значи и економската развој на државата. Странските директни инвестиции се прикатени на извозот, а со тоа и оваа година која изминува и нормално идната година, најголем контрибутор кон економскиот развој, како што знаете сега, пред десетина дена излегоа резултати за третиот квартал, каде што имаме економски раст од 3,3% и годинава ќе завршиме со подобар економски резултат, од она што беше предвидување не само на владата, туку и на меѓународните институции, како Светска банка и Меѓународен монетарен фонд. Тука истовремено е соработката на домашните компании. Се поголем број на домашни компании влегуваат во процесот и системот на добавувачи, на компоненти или на различни видови на сервиси кои се потребни на овие странски компании. Бидејќи на крајот на денот, секој ново креирано работно место од страна на странските компании треба да креира помеѓу 3 и 4 работни места на локални фирми кои ќе бидат добавувачи на услуги, сервиси или производи на тие компании. А истовремено, она што се случува, без да директно да кажуваме кои фирми се тоа, се надевам дека во првиот квартал на едната година ќе имаме околу десетина фирми кои ќе ги објават веќе донесените одлуки за инвестирање во Македонија, но многу е специфично зошто тие одлуки кога се објавуваат, посебно на оние фирми кои фигурираат на берзите, бидејќи многу е сензитивен таймингот и од гледна точка пред крајот на годината обично такви работи не се објавуваат поради крајните резултати. Но важно е она што беше и предходно спомнато дека се трудиме да има регионален економски развој и овие инвестиции да се дисперзирани. Сето она што се случува до нато што на инвестиции да не е во Скопје, значи започна случајот прво Johnson Controls во Штип, потоа беше Кромберт и Шуберт во Битола, Брексел, Майер, Кофи Кап, сега одека во Кавадарци, Америчка компанија која како изведува вожнозни перничења планира да отвори околу 1000 работни места во Кичево и во други региони на државата. Значи тука е Охридско-Слушкиот регион, гледаме потенцијални инвестиции во Ранковце, но и други места на државата, за да може луѓето кои живеат низ целата држава да ги видат бенефитите на сето она што го правиме и за кое работиме веќе 7 години. Трибината ја организира Комисијата за економија при Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН Кавадарци. Председателот на комисијата, магистер Илија Тренчев, нагласи дека се повеќе странски компании пројавуваат интерес за инвестирање и се повеќе нови компании стануваат реалност. Престижниот корпус ја рамира Република Македонија во првите 40 на земја која се важи директно на 37 место, како земја која што е погодна за странски инвестиции. И тоа е секој благодарение на меѓу другото и човек, кој што денес е наш гостин, што ни представува посебна чест и задоволство. Ние отворено, односно директор ќе проговори за сите придобивки кои што странските директни инвестиции ги носат за развој на Република Македонија и ние сме веќе сведоци, евидентно е тоа дека се повеќе и повеќе компанија не само што пријавуваат интерес, но се повеќе и повеќе тие стануваат
stvarno su realnost u Republike Makedonije. I ono što posebno nas ne radova, to je da ti se disperzirat ne skoro u siti regionu Republike Makedonije, u rangite na jednak vrat regionalne ekonomske rade. To je še i pričineta za koje što je odgrat u ova tema, mislim da je odgrat mi istinski od gosti. Речи се двојно повеќе од планирањата за производство на електрична енергија има реализирано и годинава хидроелектричната централа Тиквеш. Директорот Звонко Бошков во изјава за КТВ ја анализира 2013 година од аспект на производство на електрична енергија, но и од хидролошката состојба. Хидроелектричната централа работела цела година со 4 агрегати за производство на електрична енергија. Подружница ХЕЦ Тиквеш Кавадарци во склоп на електрани на Македонија согласно енергетскиот биланс на Република Македонија за 2013 година имаше планирано и во исто време Оврска да произведе 132 милиона киловатчасови. Заклучу со денешниот ден 25 ние имаме реализација од 211 милиони, што значи настрлене за 160 настоп. Не можам да бидам незадоволен и ќе бидам многу нескромен ако кажам, ова задоволство е уште поголемо бидејќи го остваривме со ниједна минута застој на сите наши 4 агрегати. Што се однесува до денешната кота, ние сме на некоја солидно ниска кота, но се надевам дека во наредниот период што следва, тоа се неколку метеоролошки фактички ситуации во кои ни подгрева некоја надеж дека на вистина со новите дождови ќе ги поправиме акумулациите ширум нашата држава, бидејќи со некои настани што се случува во енергетскиот систем, тие акумулации веќе долго време ни се малку празни, но се надевам дека за наредната 2014 година ќе гледаме по-оптимистички во тој дел. Во делот на некои стандарди што ги уведивме во нашите компанија, исто така можам да се пофалам дека прераставме во една современа европска компанија, бидејќи го уведовме стандард ISO 9001, ISO 14001, воведовме SAP систем за автоматско управување, каде што папирологијата е заменивме со електронски комуникации, а воедно сме предповедување на системот OXE, што значи систем за стандард за безбедност и заштита при работа. Од капиталните инвестиции, само накратко ќе спомнам дека имаме доста солидни инвестиции во изминатиот период, така, например, имаме нов дизел-електричен агрегат, тоа е фактички агрегат кој треба да ја подпомогне производството во случај на нестанок на електрична енергија во енергетскиот систем на 35 кВ на ниво. Ние покрај тоа што произведуваме електрична енергија, сепак за жал, нашето напојување за критично потрошувачки состојни потреби го напојуваме преку некое пониско ниво, на место 110, а тоа е 35 кВ на ниво. Исто така направивме комплет реконструкција на другиот стар агрегат и со тоа имавме поголема поузданост токму во тој дел на потрошувачката. Што се однесува за старите водни помпи од 1968 година, кои на вистина ни правиат доста проблеми, тие исто така ги заменивме. Нивната улога со комплетна автоматика беше ситуални подземни води, кои може да направат несогледливи последици во случај да тие откажат, бидејќи нивото на водата би се изначало во машинската зграда, која е на најниско ниво, би се изначало со речните би имале поплава како на возбудните генератори, на генераторите, на делот од турбините, на летниште затворачи, а тоа ќе биде фактички последица да неколку месеци не можеме да работиме и да санираме штетата. Значи таму направивме комплет исто така реконструкција со нови водни помпи. Во делот на развојната постројка, делот од реалитизација 2002-2005, го завршивме со нови 6 струни на 2 полиња и со тоа јас големивме поздаността и во снабдувањето на електричната енергија. Исто така имавме доста проблеми со самата административна зграда, бидејќи од 80-те години, низините носечки столбови, бидејќи таа самата лежи на речното корито, има фактички надолна линија, има паѓање на самите тие столбови, така да зградата беше несигурна, направивме едно инектирање и тука направивме на голема реалитизација. Вториот пакет на ниво на АД Електрана Македонија правиме онлайн врска за аскултација и пратење на сите тие подземни води и тоа така е една интересна инвестиција во склоп на 4 милиона евра на ниво на АД Електрана Македонија. Надвор од техничките инвестиции направиме се така доста солидна инвестиција за превентивни одмори на нашата тиквишка вила и со тоа се гордееме сите оние кои денеска биле во Дорјан. Мислам дека навистина нема да ја препознаат таа стара постройка со ова денеска нешто го имаме. Се надевам дека со ваквото работење ќе ти кажа оваа година завршивме преформулирано во пари негде на близко 6 милиони евра чист приход, ќе возможиме и натаму инвестиции не само во АД Електрана Македонија, делот и естество ќе завршат или во нашата компанија, а со тоа навистина ќе имаме и поголема поузданост на самата таа. И за
затоа не само во моје име, че сакам да искористам оваа прилика на сите гледачи на вашата телевизија, да им посакам се најубаво, спред се здравје, среќа и љубов да ги прати сите наши сограѓани во новата 2014 година и со вакви успехи се надевам дека и 2014 година ќе завршиме како и ова година, која е четврта по ранг на успех од постоењето на подружница Хестикаш. Од почетокот на 2014-та, па во наредните две години, 1.200.000 граѓани во Македонија ќе бидат повикани од своите матични лекари да направат превентивни прегледи за рано откривање на кардиоваскуларни и бубрежни заболувања, како и диабетес. Од 1 јануари следната година, 1.200.000 граѓани во следните две години ќе бидат повикани од своите матични лекари да направат превентивни прегледи за рано откривање на кардиоваскуларни и бубрежни заболувања и диабетес. Ова превентивна мерка на пресконференција ја соопштија портпаролот на владата Александар Ѓоргиев и директорката на Фондот за здравствено осигурување Маја Парнаджиева-Змејкова. Одвоени се околу 20 милиони евра од буџетот за да се реализира оваа мерка. Превентивниот преглед што ќе се реализира на повик на матичниот лекар, содржи испитување на анализа на крв и урина, ЕКГ, мерење на тежина, а пациентите, односно граѓаните, ќе треба да подполнат и прашалник што фондот го изработи заедно со соодветните здруженија на лекари. Директорката на Фондот за здравство потенцира дека мерката се превзема со цел рано откривање на овие заболувања од една страна, а од друга страна ќе значи секундарна превенција за оние што веќе имаат здравствени проблеми. Вакви систематски испитувања на здравствената состојба на граѓаните се прават првпат и со него ќе се обезбедат информации, односно индикатори за тоа колку е здрава нашата популација и ќе помогне за планирање на следните политики и трошоци на Фондот за здравство. Кардиоваскуларните, бубрежните заболувања и диабетесот се трите најчести незаразни болести во земјава. Најмногу лица заболуваат од нив и се прават најголеми трошоци. Смртноста од кардиоваскуларни болести е број 1. Секое 12-то лице од вкупно 100 има некаква бубрежна болест, а секој 5 од 100 има диабетес. Портпаролот на владата Ѓоргиев на денешната пресконференција исто така соопшти дека Маја Парнаджиева-Змејкова е повторно избрана за директор на фондот од страна на владата врз основа на распишан јавен оглас. Советот на Општина Градско синоќа ја одржа седмата поред и последна седница за оваа година. Изгласан е буџетот во висина од 84 милиони денари. Советот на Општина Градско синоќа ја одржа последната седница за годинава инаку седма поред изгласан предлог буџетот за 2014 година во висина од над 84 милиони денари. За него говореше советничката Виолета Малчева, председател на Комисијата за финансии и буџет, која ги изнесе деталите околу буџетските планирања и сумите од него поделени за изградба, водовод, канализација, уредување и слично. За белешки по истиот одговор Борници изнесоа советниците Ѓорѓи Димитриев и Бајро Ашкерич. Димитриев смета дека буџетот е обемен и штета ако само се планира, а не се реализира. Ашкерич апелираше од буџетот да не се пуштаат финансии на градежните компании кои имаат започнато работи, но не им се довршени. Ребалансот секако ќе го има, а ова што сега е буџет е испланирано според проценките, потенцираше одговорница градоначелничката Жанета Чаушевска. Ребалансот е обавезен, значи два пати годишно може да се извршува на буџетот, еднаш во јуни, еднаш до ноември. Дали ќе се изврши проширување или скратување, тоа зависи од состојбите во општината. Меѓутоа, во случајов, овие средства се планирани што сигурно ќе дојдат до општината, значи тоа се веќе, така речи, одобрени средства, нали, што ги очекуваме да дојдат. Со тоа што очекуваме во јуни, може би, да имаме ребаланс, поради проширување на буџетот заради новите средства од Агенцијата за финансиска поддршка на рурален развој со новиот повик на кој што ќе аплицираме на две мерки. Значи, изгледа голем, меѓутоа ви кажав 13 милиона од за мостот што се влегуваат на нашата сметка, од сметката на транспорт и врски, меѓутоа директно одат веднаш на сметката на изведувачот на работите Гранит. Меѓутоа не можевме во претходниот во годинашниот буџет да ги ставиме затоа што не беше предвидено, мораме да ги префрлиме во тој буџет. Значи, другите средства ви ги образложи советничката Малчева, ви кажа тоа се значи сигурни средства планирани. Сега имаме, очекуваме и самиот приходен буџет да биде зголемен, со тоа што има многу мала стапка на наплата на
Даноците е около 37%, значи се очекува и тие да бидат малко сголемени, малко по-голем прилив да имаме на средства. Се очекуват малко по-големи даноци на промет, на данок, на тие работи и ради тоа е вака проектиране. Значи проектирањето е реално. Ребаланс е како ќе мора да направиме, тој е законски. Подршката за буџетот беше изгласана со 6 гласа за и 3 воздржани. На вчерашната седница советниците заседава и по програмата за работа на Советот на Градско за 2014 година. Неа ја представи председателот на комисијата Ѓорѓи Димитриев, а предлози за дополнување во насока на неколку планирани зафати околу изградби на улици, водоводни мрежи и канализација за виничани, ногаевци, уланци, водоврати изнесоа советниците Виолета Малчева, Байро Ашкерич и Миндерес Тутич, кои по дополнувањата од градоначалничката и председателот на комисијата беа едногласно прифатени и беше донесена програмата за работа на Советот во 2014 година. Програмата за одржување на јавната чистота пред советниците ја презентираше комуналниот инспектор Роберт Пеш, кој исто одговори и на прашањата на дел од советниците опозиционери кои забележаа дека комуналното предпријатие многу поретко реагира околу одржувањето на чистотата во помалите села. Тие побара и поголеми плати за вработените, на што и Бешовски и Чаушевска одговорија дека и платите и услугата зависи од наплатата, односно одговорноста на граѓаните. Освен оваа програма, едногласно вчера советниците ја донесоа и програмата за дезинфекција, дезинсекција и дератизација во Градско за 2014-та. Административен работник пред советниците на седницата вчера ја изнесе и предлог програмата за уредување на градежното земјиште. Едногласно беше изгласана ова и одлуката за донесување урбанистички план за Градско. Советот на Обштина Градско вчера го формираше и Советот за јавно здравје, а по точката разно градоначалничката одговараше на повеќе советнички прашања, меѓу кои тоа колку изнесува стариот долг на Обштината. Ја затекнавме Обштината со долг од околу 25 милиони денари. Работиме упорно и од април до сега вративме стари долгови во износ од околу 7 милиони денари. Со вашата соработка, како совети, моите залагања, полека че кориме кон подобро, потенцираше Чаушевска. Последната седница на Советот на Обштина Градско со честитки за берикетна и плодна 2014-та ја затвори председателот Ванчо Цветков. Кражби, тепачки и 7 сообраќајки се случиле изминатава недела во Велешко. Арамиите не мирувале ниту изминатава недела. Во Велес се случиле две тешки кражби во кој пленот со кој побегнале неканетите гости од домовите на граѓаните е позамашен. Имало и две тепачки во кои тупаници си размениле по две групи на граѓани. Нарушен бил јавниот ред и мир во Велес и со расправи и на висок тон се случиле и два физички напади врз граѓани, а полицијата му пишала казна и на велешанец кој без заштитна маска шетал куче на улица. Во изминатата недела нападните правци во Велешко и во регионот кој го покрива полициската станица за безбедност на сообраќајот на патиштата се случиле 7 сообраќајни несреќи. Две од нив се случиле на градски улици и 5 надвор од населено место. Во несреќите 4 лица се здобиле со телесни повреди, соопшти СВР Велес. Во Обштина Димиркапија поднесени 940 барања за легализација на диво изградени објекти. До сега 178 собственици добиле решенија за легализација. 940 барања за легализација се поднесени од граѓаните на Обштина Димиркапија до Одделенијата за урбанизам, комунални дејности и заштита на животната средина при Димиркапијската локална самоуправа. Ова денес го соопштија од Одделенијето. На 178 од барањата веќе одговоривме позитивно и собствениците на тие дивоизградени објекти добија решенија за легализација. Се остатокот од апликациите се работи за прекин во постапката од најразлични причини. Доколку се докомплетира документацијата во целост и кајнисти, исто така ќе добијат позитивен одговор, информираа од оделението. При тоа нагласија дека се работи за легализација на нелегално изградени објекти во минатото, во Димиркапија и населените места. Јавното предпријатие за комунални дејности Росоман ја доби подршката од Обштината за изградба на водомерна шахта, која ќе го мери и регулира протокот на вода од Кавадарци за Росоман, но истовремено ќе ги детектира и дефектите.
На последната седница на Советот на Обштина Росоман по доставеното барање, јавното предпријатие за комунални дејности едногласно ја доби подршката на советниците и градоначалникот Стојан Челазов за изградба на водомер на шахта која ќе го мери протокот на вода од Кавадарци за Росоман, но истовремено и ќе ги детектира дефектите. Со оваа шахта, според стручните консултации кои ги имав, ќе се подобри квалитетот на водоснабдувањето, ќе има заштеда и помали загуби на вода, но ќе ги имаме на увити дивите приклучоци, појаснува првиот човек на општината. Ова шахта, ова изведба на шахтата за регулација фактички на протокот на вода за пиење на Росоман од системот е во насока на намалување на загубите на минимум. Чи согласно кажав и на својот позитивни искуства на комуналното предпријатие од Кавадарци, бидејќи тие имаат искуства и се лидери во делот на заштитите, ги сведува на минимум дефектите и загубите на води, општина Росоман се нафаќа фактички да направи таков електропротокомер и електрорегулатор кои што ќе служат за регулирање на протокот на вода. Што значи со обични зборови дека ако на Росоман не му е потребно 30 литра вода во секунда, зашто да доаѓа во Росоман 30 литра во секунда кога може да остане и во градот? Значи нас ни е потребно онолку вода колку што е за жителите. И плюс намалување на притисоците, тоа што ја не сум стручен, но тоа што во разговорите го направиме со стручните лица во комуналните предпријатија, значи плюс притисокот во цевките се регулира на овој начин и не доаѓа до прекумерен притисок за да ги оштете цевките. И друго што значи, со овој регулатор и протокомер, секое дупчење на цевката, значи од страна на несовестни граѓани, се детектира и знаеме дека протекува на тоа место вода. Тоа што значи за нас? Значи, брзо откривање на кражбите на вода, а во исто време казни и за оние несовестни луѓе кои што ќе се осудат на оваа линија да се приклучат. Знаете дека сега казните се драконски, односно се кривични и дека секој несовестен кој што ќе посегне по водата за пиење, за да ваде лози, ќе биде строго санкциониран и ќе немаме милост према никој. Заради тоа се дава подршка на овој дел на изградба на таа шахта. Првичните се дека е 500, но на тендерот ќе видиме колку ќе постигне цена, чи тоа се проектантски цени. Целиот проект го земавме од комуналното предпријатие на Кавадарци, така да не потрошувам пари за изведбата. И нормално дека тука кај фабриката на Дрекстермајер и на Кавадарци таа шахта би му послужила како комунално, односно јас Кавадарци и Росоман фактички како едно ги гледам овој дел, бидејќи и заеднички настапивме и ние сме само составниот дел на овој проблем кој што заеднички ќе се реши и на Кавадарци и на Росоман. На платата веќе е подобрена. Че оде во нагорна линија веќе достигна 70%. Луѓето полека си сваќа дека стварно се трудиме да донесеме вода за пиење, но како што гледате колку се високи цените на одржувањето на она што бидејќи ни предстои ова година правење на резервар за вода за пиење, уште нови 250 литри, со што би намалиле недостиг на вода во било кое време во ударните часови. Значи ние мислиме дека и тоа како се е, луѓето треба да си ја плаќат водата која што навистина ќе биде квалитетна и самите слушаат со каква чистота ќе доаѓа кај нас. Ние сме спремни, имаме модерна мрежа во Росоман, значи немаме потреба од менење на цевките, односно само ќе со текот на времето ќе детектираме такви протокомери и самото Росоман, се со цел во градците кај што се деле водата, се со цел да ги откриваме сите дефекти и да сведиме на минимум загуби на вода. Инаку во моментот се испитува новиот водооводен систем кој месец дена се тестира на сите недостатоци и пропусти. За сега велот од комуналното предпријатие не е регистриран ниту еден дефект. Димир Капија, Клисурата Фариш, Лакавица на овие места се јавуваат одрони на чие одстранување континуирано работи Македонија Пат. Подобрена е состојбата на патиштата во Вардарскиот регион кој ги одржува работната единица на Македонија пат во Неготино, информираше денес Петар Емшов, раководител. За разлика од предходните неколку дена кога температурите се спуштаа подлабоко под нулата и кога моравме да вршиме посолувања навечер на поосојните места и мостовите, сега засега ситуацијата на патиштата од територијата која ја покриваме во неколку општини е подобра, рече Емшов.
Тој нагласи дека нивни екипи континуирано работат на отстранување на одрони кои може да се појават кај Демиркапија, Фадишката Клисура и Лакавица. Зима и ние сме свесни дека ќе доаѓаат и постудени денови, но ние сме целосно подготвени да действуваме. Се со цел да ги обезбедиме за движење сите патишта во неколку општини за кои сме задолжени, додаде Емшов. И понатаму будно ќе ја следат состојбата на терен. Упатуваат голема благодарност до полицијските станици во регионот со кои се којдневно соработуваат. Почна новогодишната забава низ детската градинка Рада Поцева. Новогодишната забава низ детската градинка Рада Поцева започна. Централниот настан денеска се одржа во централната градинка, а најрадосни се знае беа најмалите. Ова е традиција на градинката која, како и секој значен празник, неминувно се негува со години, се со цел неизмерна радост кај децата. По повод новогодишните празници и оваа година детската градинка сака децата да ја дочекаат весело и радосно со доаѓањето на Дедо Мраз. Оваа година со Дедо Мраз ќе дојде и веселата дружина на Пипи, а актери на оваа представа се воспитувачките и негователките од објект Изворче. Децата весели и среќни ќе ја дочекаат оваа година. Оваа година Дедо Мраз на децата по групи им подели играчки на кои дечињата многу се израдува, а исто така Дедо Мраз од средствата на градинка им доделува по едно новогодишно кесе. Но ние не остануваме само тука, не само за децата од градинката, сакаме новата година да ја дочекаат весело и радосно и дечињата во медицински центар на детско одделение, така утре веселата дружина на Пипи заедно со Дедо Мраз ќе гостува во детско одделение. Овој момент го користам од моје лично име и од име на децата од детската градинка, на сите деца од градот да им ја честитаме новата година и да им пожелиме весело и среќно детство. Новогодишни приредби низ кои поминува и највеселиот зимски дедо Дедо Мраз се одржуваа низ сите 4 работни објекти на детската градинка Рада Поцева Кавадарци. Гимназијалците им го разубавија денот на лицата од дневниот центар за лица со посебни потреби Кавадарци. Средношколците од Кавадаречката гимназија Добри Даскалов им го разубавија денот на лицата кои престојуваат во дневниот центар за лица со посебни потреби Кавадарци. Во пресрет на новата година им приредија забава исполнета со музика, игра, смеа и секако искрени преградки што за овие лица значат многу. Радоста беше најголема кај дечињата кои искрено им аплаудираа на гимназијалците што не ги заборавија и со нифија споделија новогодишната еуфорија. Извадоци од музикот «Руска романса» беа презентирани пред дечињата во дневниот центар, кој не останаа рамнодушни на песната, па заигра заедно со средношколците. На крајот од забавата за дечињата од дневниот центар следуваа хамбургери и новогодишни пакетчиња. Од гимназијата вела дека пресрекни се кога хуманоста ја праќаат таму каде што најмногу е потребна. Децата од игралните во неготинските села Црвени Брегови и Војшанци денеска добија новогодишни пакетчиња од градоначалникот на Неготино Ванчо Апостолов. Тој денеска ги посети децата во двете села, а за следните денови најави новогодишни подароци и за дечињата од останатите рурални средини во околината на Неготино. Градоначалникот на општина Неготино Ванчо Апостолов денеска им донесе новогодишни кеси со подароци на децата од игралните во селата Црвени Брегови и Војшанци. Дечињата од двете селски играни на градоначалникот му приредија куса представа на она што тие го учат. Му се представија со рецитирање, пеење и играње новогодишни песни и му се заблагодарија за подароците. И воспитувачките во игралните се заблагодарија на општината и на градоначалникот Апостолов. Во оваа пригода сакам да се заблагодарам на општината и на градоначалникот што не почестија со нивната посета и што не почестија со пакетчиња за овие новогодишни празници. Тука во мојата игрална имам 10 дечиња. Многу сме задоволни и голема благодарност до градоначалникот и општина Неготино што издвои време и не посети во игралната да ги развесели дечињата и да ги разубави новогодишните празници. Апостолов нагласи дека се чувствувал пријатно на денешните гостувања во детските игрални во Црвени Брегови и Војшанци. По повод предстојните новогодишни празници, ние како општина Неготино, јас како градоначалник, одлучив на сите дечиња кои се во детските игрални
да им подарам по едно новогодишно пакетче, се со цел да ја зголемиме нивната радост и да ја збогатиме атмосферата во нивните детски играни, каде што видовме и самите дека овој проект излезе доста успешен. Значи сите дечиња на возраст околу 5 години се згрижени во детските играни во сите населени места во општина Неготино и ние во текот на денот ќе ги посетиме, значи, и останатите, и сметам дека дечињата се доста задоволни како од наставниот кадар, така и од групниот персонал во детските играни. Еве, во таа чест би сакал да им посакам успешна, среќна, беричетна 2014 година и сакам да ги поздравам сите граѓани на општина Неготино. При тоа, таткото на градот најави подароци и за децата од другите играни во останатите неготински села за деновиве. За посрехни празници и повесело детство, родителите и вработените од детската градинка Фемо Кулаков во Неготино организираа хуманитарна новогодишна акција и успеа да соберат повеќе од 180 новогодишни пакетчиња, кои деновиве ќе им ги подарат на децата од социјално загрозени семејства. Земете ангелче, подарете пакетче, хуманитарна акција од детската градинка Фемо Кулаков во Неготино. Советот на родители и вработените во детската градинка Фемо Кулаков во Неготино организираа хуманитарна акција насловена Земете ангелче, подарете пакетче, со што собраа повеќе од 180 новогодишни пакетчиња кои ќе им бидат подарени на децата од социјално загрозените семејства. Секој родител или вработен кој сакал да подари пакетче, зел од хартиените ангелчиња, а потоа го вратил ангелчето прикачено на новогодишната кеса со подароци. Повеќе за акцијата зборува Анче Хаджиска, председателка на Советот на родители при детската градинка Фемо Кулаков. Мотото на нашата акција е земи ангелче, подари пакетче. Значи, во духот на новогодишните празници, ние решивме на секоја детенца кој што, нели, што е од социјално загрозените семејства, што може би нема од никого да добија оваа година пакетче. Нашите родители, од Советот на родители и од целата градинка, значи, на во Неготино Фемо Кулаков, да се потрудиме да изнудиме насмевка и ке тие дечиња, значи, кои што ете се во позагрозените средини од социјално загрозените семејства. Оваа акција, значи, ни е втора поред. Лани исто прошлата година правевме. Прошлата година собравме негде околу 110 пакетчиња. Оваа година е многу поголем одзивот. Околу 200 пакетчиња имаме собрано. И тоа многу не радува. Значи, родителите во Неготино и воспитниот тим на градинката, мислам, се многу хумани луѓе. А оваа акција, значи, е потикната од Советот на родители при градинката во Неготино Фемо Кулаков и не поддржа, значи, целиот воспитен тим на градинката, вклучувајќи ги директорката, педагогот, логопедот. И во оваа прилика сакам, значи, да им изразам голема благодарност на сите хумани родители, вклучувајќи го и тимот на градинката, воспитниот тим, затоа што, нели, насмивката, да се изнуди насмевка од едно дете, е нешто најблагородно што може да направи некој човек воопшто во светот. Акцијата ќе се спроведува во следните неколку дена, а денеска новогодишни пакетчиња добија дечињата од неготинските села Пепелиште и Криволат, а од утре ќе бидат опфатени и останатите населени места од општината. Инаку акцијата «Земете ангелче, подарете пакетче» се одржува втора година поред. Организаторите велат дека планираат ова да им прерасне во традиција. Информации од спортот. На 29 декември во Кавадарци ќе се случува новогодишен фудбалски спектакл. Денеска на пресконференција презентирани деталите за ова случување. Овој несекојдневен спектакл е новогодишен подарок од интернационалните фудбалери и спортисти од Кавадарци и промоција на фудбал екипата на Црна Рек. Настанот ќе биде 2 часа, богата културно-уметничка програма, спортски ревиарен каратер, многу гости, пење, дружење, едноставно уживање како подарок за сите оние кои беа верни на спортското навивање и уживање во фудбалската игра во 2013 година. Наш мујски гостин ќе биде Наталија Славева. За време на полувремето не ги одаваме тајните. Богата културно-уметничка програма, наградна игра и едноставно дружење со звездите. А заја околу очекувањата и со кој состав ќе настапат звездите, ќе ни ја представи програмата Лјупчо Димитковски Гање, кој е во улога на тренер на оваа екипа. Екипата која што ми е заделена да ја водам јас, морам да кажам дека ми е огромно чест и задоволство што сум избран за да ја водам таа екипа.
екипата ќе биде составена од нашите интернационалци кои што играат во странство и играчите кои што играат во македонската прва фудбалска лига, моментално кои што се на одмор дојдени за овие новогодишните и божичните празници и воедно искористена оваа прилика за да се соберат тие. И главниот мотив на оваа манифестација заживување и враќање на фудбалот во Кавадарци на старите патеки. Знаеме што значи фудбалот за сите, така и за Кавадарци. Ние интернационалците и, како што кажа нашиот тренер, играчите што наступуваат во македонската прва лига, ќе се потрудиме да покажеме, да докажеме дека во Кавадарци мора да има фудбал. Ја пред се и поканувам сите љубители на фудбал да дојдат во поголем број, да докажеме дека Кавадарци тиквеш мора да постои и мора некој да се избориме да дојде во таа прва лига и да изведува нови фудбалери како што испаднахме ние. Сега јас тука Мојсов, Висто Данијел Мојсов, Васко Митрев. Се со цел јас исто така отворих и ова академија со тоа малку да ги развртам инфраструктурите во градот, пошто и сами знаеме дека во ова 2013 година воопшто веќе нема ни фудбал во Кавадарци. Сега, кој се криви во тоа сите го знаеме, да не навлезуваме во таа тема. Академијата ја отвори се со цел да му помогнам на младите играчи да напредлуваат во фудбал, да му помогнам, значи да го исправам патот на фудбал и со една цел да му возможам, ако е некој талентиран, да успее надвор од овој град. Гледачите и публиката може да видат еден, да речеме, новогодишен спектакл, пред се забава, но и потик на јавноста, на институциите, дека град Кавадар заслужува да има фудбал, а во моментот знаеме на ајде да речеме, да се изразиме на кавадарички начин, на кој диреже е фудбал во Кавадарци, така да почињаме како како на забавен карактер, но да се даде дознаење дека Кавадарци мора да има фудбал. Утре 27 декември со почеток во 17 часот во спортската сала Јасмин во Кавадарци започнува финалето на синдикалните работнички игри во мал фудбал при Фени Индустри Кавадарци. Работничките игри се посветени на Ангел Јованов и Слободан Темелков Бобо. За трето место утре во финалето играат Топење, Логистика, Внатрешен транспорт, а за прво место играат Пелетизација и Обезбедување. Во паузите помеѓу надпреварите ќе има и надпревари во влечење на јаже, куткање со рака. На овие надпревари, како гости се поканети поранешни фудбалери на фудбалскиот клуб Тиквеш и спортски работници од Кавадарци. Како делегат на надпреварите ќе биде нашиот репрезентативец Ване Шиков. На надпреварите ќе бидат присутни и дечиња фудбалери од фудбалската школа Академија Шиков Пандев. За сите посетители на овие надпревари обезбедени се вредни награди од синдикалната организација при Фен Индустри, се наведува на крајот во соопштението. Времето утре облачно со врнежи од дошт и ветровито. Поинтензивни врнежи од дошт се очекуваат во попладневните часови, кога локално се очекува да наврнат над 20 литри на метар квадратен. Врнежи од снег ќе има на планините над 1800 метри надморска височина. Утринската температура ќе се движи од 2 до 8, а дневната од 4 до 10 степени. Со прогнозата за времето ги завршуваме вечерашните вести. Благодарам за вниманието. Имајте пријатни мигови со нашата програма.